Во делот на патната инфраструктура имаме навистина проекти кои што се значени за регионот и за Битола. Најпрво да кажам дека до крајот на годината очекувам да завршат постапките во однос на рехабилитацијата на патниот правец до Меджитлија и секако на патниот правец до Демирхисар. Тоа се исто така две значени делници за овој регион, посебно овој за Меджитлија, бидејќи разговаравме и со градоначалничката дека навистина голем број луѓе го користат и од страна на Грција, но и од оваа страна, така што ова е едниот момент, а од друга страна јавното предпријатие за државни патишта веќе прави проект за експресен пат од Меджитлија до Битола заедно со обиколницата. Ја завршивме делницата со обиколницата каде што, односно ја привршуваме делницата каде што се ставаат заштитни панели и огради за да решиме еден сериозен горлив проблем со оваа делница и секако се прави проектна задача за делница Прилеп-Битола во дел на автопатско решение. Градежниот факултет работи на таа проектна задача, но тоа е процес кој што трае и кој што треба да започне од самиот старт, да ја следиме динамиката, да ги следиме сите текови во делот на овој автопат.